Почитувани граѓанки и граѓани, почитувани медиуми. Откако Петар Георгиевски Камиказа призна дека добил 14.000 евра за озвучување на прославата на новогодишната ноќ на плоштадот, на ред е Даниела Арсовска да излезе пред граѓаните и да даде одговори. Кој му платил на Георгиевски за озвучувањето? По кој основ на фирмата на Георгиевски и биле исплатени 14.000 евра? Градот Скопје вчера официјално соопшти дека парите се платени директно на изведувачите и дека изведувачите, озвучувањето и осветлувањето не биле ангажирани од градот. Како е можно друго правно лице да организира дочек на Нова година во име на град Скопје и врз која основа? Кој може во име на градот да плаќа кон фирми кои биле ангажирани за прославата? Дали парите на сите учесници се платени во кеш? Почитувани скопјани, ова е скандал кој може да биде основа за корупција, особено ако настапот на Георгиевски претходно бил договорен. Очигледно дека коалицијата меѓу Левица и ВМРО-ДПМНЕ функционира и на локално ниво. И освен што е деструктивна, таа сега прераснува и во кеш коалиција меѓу двете партии. Арсовска да излезе пред граѓаните и да ги даде сите одговори, наместо да се крие зад штури соопштенија од град Скопје. Ви благодарам.